Пет албански и една бугарска државјанка се откриени во објектот Нота во гостиварско Чегране. Приведените на возраст од 19 до 34 години непријавено престојувале и работеле на ова подрачје. Според полицијата, тие го злоупотребиле туристичкиот престој за нелегална работа како пејачки и танчерки. Предадени се на Одсекот за прекуграничен криминал, миграции, странци и реадмисија за натамошна постапка. Синоќа околу 20 часот со соодветна судска наредба, полицијата лишила од слобода 45-годишен тетовец, осуден на тригодишна затворска казна за неовластено производство и пуштање во промет на наркотичка дрога, психотропни субстанци и прекурзори. Приведениот е предаден во казнено-поправната установа Идризово. Полицијата информира и за сообраќајна незгода во која се повредени две лица. Несреќата се случила на крстосницата на улиците Илинденска и регионалниот пат Тетово-Брвеница. Првично, причина е неприлагодена брзина, а штетата се проценува на 30.000 денари.